катедра, ќе почнам со македонски вознес. Навистина, тука слушнахме творби и се уште ќе слушаме од наши дејци, автори, луѓе, кои што ја возвесува идејата за вечна Македонија. Не само автори, туку и луѓе кои што со своите активности делува и во земјата и надвор од неа. Па така јас, размислувајќи зашто да се определам за која песна и за кој автор, се определив за автор кој што има доста дела, но и за еден деец кој што во диаспората многу силно го бранише македонското име Македонија. Тоа е тука присутниот господин Савел Џуков, кој што е инспиратор и автор со време. Може да кажам дека во далечната сега, 20-тина година има, 94-95 година, кога одевме из Германија, држевме настава, а и наши дејци работеа по нашите клубови со нашите луѓе, тогаш ја добив книгата «Воскресение» на подарок од господ Джико и сега би сакала да ни прочитам едно негово искажување точно во клубот Гоце Делчев во Берлин, во присуство на господин Ахмане Јаковлевски и во присуство на Јордан Плевнеш, нашиот гарнатур и Петр Темелковски. А воедно и во Воскресение ја одбрав поемата «Како зборува Исидор Солунски». Па така ќе ве запознам со говорот на господин Савел Џуков, кој што е се уште денес актуелен. Дојдовме во просветителска мисија меѓу нашите македонци. Во клубот Гоце Делчев, пред преполна сала на машинците и говорам за обстанокот на Македонија и што му се случува на нашиот народ овие изминати години од досегашните властодржци и со каков жесток притисок се соочуваме од соседните народи и држави – Грција, Албанија, Србија и Бугарија. На крајот ги подсетувам и го поменувам со зборовите. Тешко на оној народ што ги напушта и запустува родните огништа и во туѓа земја и во туѓа држава остава гробишта и прави свадба на своите поколенија. Таквиот народ нема историска иднина и визија. Сите македонци да си дојдат на своите прадедовски огништа во нивната родна Македонија. И понатаму, кон присутните се обрати Петр Темелковски со фрагмент од господинот Јордан Плевнеш, така зборува Исидор Солунски, јас ќе се обидам да го презентирам, меѓутоа врв на се е да се слушне Петр Темелковски. Непријателите на македонското национално револуционерно дело испратиле човек да ме убие. Го подкупиле со 10 лири и допратиле да ме убие. Јас честопати намигувам по Джумајски, не по Петрички, не по Кукушки, не по Велешки, не по Битолски, не пазари. И гледам како се движат цените. Еден волчин и 100 лири. А ваму овега го подкупиле со 10 да ме убие. Ги гледам цените и не можам да се изначудам. Како е возможно еден македонец да бидете секвати поевтино еден вол? Тешко ми е татковино. Историјата продолжува. Само уништувањето трае. Синдромот се повторува. А обединувањето твое бега далеко од нас. И понатаму. Тешко ми е татковино. Тешко, многу ми е тешко. Ми се скаме ми ето дворбето. Оти ти ми беше прима и него. Секоја ноќ се сонувам на белата кула во Солун, загледана во Белото море, како ги чета своите големи синови Филип и Александар.